да ги остават лековите за притисок, да не пијат веќе лекови за висок, ова ќе им помогне, и сите други лекови може да доведе до мозочен удар и смрт. Замислете колку е тоа опасно. И еден случај кај што една професорка во пензија, тоа е пред 3 години, лажно ја претставија дека ова е лек, некој си пак чај, не знам што, глупости, да го пиете, не треба више, тргнете ги апчињата за диабет, за шеќер или инсулин. Имаме случај кај што ќерката на таа професорка реагираше, као јас што реагирав за многу работи, дури донесе до МВР случај на девојка која имала шеќерна болест, која заради ова, слушајќи ја и верувајќи на професорката која со години ја лекувала, а сега лажно претставена во медиумите, паднала во диабетична кома. За среќа се спаси. Кај нас се чека некој да умре, па да излезе афера. Чекаме ние.